Спортско-качувачкиот клуб Астибо во Штип донесе три медали од меѓународниот турнир во спортско качување Атомска мравка, чиј домакин беше македонската престолнина Скопје. Во конкуренција на алпинисти од Грција, Србија, Бугарија, Романија и Македонија, штипјани успеа да дојдат до првите три места. Васил Караѓозов го заработи златото, Михаела Санева среброто, а Игнат Санев бронзениот медал. Освен што штипјани ги собраа медалите, успеа да ги заземат и петтото место во името на Ева Караѓозова, како и шестото од страна на Горазд Гичев, седмото и осмото од Кристина Гуњова и Филип Санев и десеттото од Ангела Петрова. Преостанатите четворица штипски алпинисти се пласираа од 13-тото до 19-тото место. Спортското искачување е под закрила на Меѓународната федерација на спортско качување, која порано беше дел од Меѓународната унија на алпинистички асоцијации, но од 2007 функционира како самостојна федерација со седиште во Торино. Меѓународниот олимписки комитет се изјасни дека спортското искачување може да стане олимписки спорт од Олимписките игри во 2024 година.